Продолжува соработката меѓу Македонска каменица и бугарската општина Белица. Заеднички ќе реализираат проект со европски пари. Реализацијата на проектот во себе опфаќа реконструкција на зградата од Културниот центар на Народно читалиште Георги Тодоров 1885 во Белица и обезбедување на опрема за Кидс романса во Македонска каменица. Вкупната вредност на проектот е со приближна вредност од 360.000 евра, при што опремата која што ќе се направи за Кидс романса е во износ приближен од 60.000 евра. Ова е прв дел од презентацијата на проектот со кој се овозможува подобрување на условите за искористување на туристичкиот потенцијал на регионот преку иницијативи за соработка во подобра заштита и одржливо користење на природното и културното наследство. Проектот е со намена за промоција и искористување на културното наследство. Имаме многу големо и широко поле за работа. Македонска каменица, морам да кажам дека не е препознатлива по туризмот, меѓутоа е позната по потенцијалот кој што го има. Наша задача е да го искористиме и тоа да го материализираме и Македонска каменица покрај Рудник Саса, покрај фудбалскиот клуб Саса, исто така да биде позната и по туризмот. На првата промоција на проектот говореа градоначалникот на општина Македонска каменица Соња Стаменкова, Маја Падарева, директор на Народното читалиште Георги Тодоров 1885, како носител на проектот, и Гоце Ангелов, одговорен соработник. Во рамки на претходниот проект од ИПА програмата преку Светска банка беа обезбедени дел од средствата и за реконструкција на зградата од Домот на културата во Македонска каменица.